Почитувани сограѓани, партијата ВМРО-ДПМН за време на своето 11-годишно криминално владење ја уништуваше Република Македонија, ги осиромашуваше граѓаните, ја изолираше земјата и институциите ги остави во тотален распад. Денес ВМРО-ДПМН не може да збори нито за патриотизам, нито за некаква одбрана на националните или државните интереси. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци повторно шири лажен патриотизам. Хистеријата и измислениот национализам што го промовира ВМРО-ДПМН за законот за употреба на јазиците е лицемерие и лага, ништо повеќе. Сеќаваш ваква хистерија ВМРО-ДПМН ширеше и за време на изборната кампања за локалните избори со измислените мигранти. Еве гледаме денес мигранти во Република Македонија нема. Особено ако се има предвид фактот дека токму ВМРО-ДПМН еднаш веќе го прифати законот за јазици со цел да формира влада. Добро се сеќаваме дека и нивната пратеничка група во 2011 година изгласа амнесија на хашките случаеви, вклучувајќи и нивната актуелна пратеничка од Кавадарци, госпоѓата Веста Пемова. Председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци продолжува да ја лажи и манипулира јавноста дека во Кавадарци децата ќе учеле и зборувале албански јазик. Во Кавадарци никој нема да биде приморован да учи и зборува албански јазик. Тоа се лаги на ВМРО-ДПМН. Граѓаните на Кавадарци и понатаму ќе го користат својот мајчин јазик, македонскиот, исто како и до сега. СДСМ никогаш до сега не бегал од дебата за ниту едно прашање, за разлика од ВМРО-ДПМН, кој што за период од 10 години не се појави на ниту една. Социјалдемократскиот сојуз повикува на дебата. Сакаме да разговараме за вистината, за целата јавност да увиди што представува концептот на едно, односно единствено општество за сите. Да објасниме зошто кавадарчани нема да учат албански јазик. Повикуваме на дебата за ВМРО-ДПМН да каже како го украде народот. Да објасни како украдените пари на македонските граѓани ги префрлаше во Белиза и во останатите данночни раеви. Да разговараме пред граѓаните за катастрофалните состојби во економијата кои што ги оставија. Колку државна помош добиваа домашните компании тогаш, а колку добиваат сега со новиот план за економски раст на новата влада. Спремни сме да разговараме и за партизираното судство и уништените институции кои што ги оставија. Ако ВМРО-ДПМН не се подготвени да дебатираат во однос на овие прашања, ние како Социјалдемократски сојуз и нашиот пратеник Бетијани Китев ги повикуваме да излезат на поширока телевизиска дебата за законот за јазиците и за сите овие останати теми. Ви благодарам.